По повод одбележувањето на светскиот ден на бубрегот и неделата за заштита на бубрезите што се одбележува од 9 до 14 март, Центарот за диализа од Кочани Диаверум со низа активности за заштита на пациентите со оштетени бубрези и кои извршуваат диализа. Станува збор за еден од водечките центри кога е во прашање здравствената нега при бубрежни заболувања, која презеде приватната здравствена установа Диамет Македонија, која што оперира со 9 центри за диализа и се грижи за повеќе од 670 пациенти во земјава. И оваа година го обележуваме светскиот ден на бубрегот со тоа што секојдневно се грижиме за нашите пациенти во центарот на Диаверум. Во моментот имаме 54 пациенти од три општини, Злетово, Виница и Кочани, со кои што се грижиме навремено да се транспортираат секојдневно за да се извршуваат диализните третмани. Диаверум во моментов оперира во 20 земји во светот, вклучувајќи и Македонија, и има над 25 годишно искуство со успешно третирање на пациенти со бубрежна болест, како и работа со превентивна нега за да се спречи развојот на овие болести. Токму и тоа е мотото на годинешното одбележување на Светскиот ден на бубрегот. Превентивно да се делува, да не дојде до бубрежни заболувања. Се препорачува значи на пациентите навремено да прават редовни контроли, да се консултираат со матичните лекари, оние кои што примаат редовно да си ја земаат пропишаната терапија, да се регулира крвниот притисок, да се внимава на исхраната и исто така колку што е можно да се намали стресот и секогаш се води здрав начин на живот. Од седиштето на Диаверум од Лунд, Шведска, изјавуваат дека главниот фокус на Диаверум е инвестиција во дополнително унапредување на медицинска услуга, едукација на стручен персонал и на пациентите и примена на најсовремена медицинска пракса во областа на третманот со бубрежно болните лица.